Да, како и секогаш, пракса е да јавно претпријатие Чистота и зеленило учествува, ги поддржува и со своји луѓе и вработени активно работи на сите овие проекти кои ги организираат кумановскиот ЦИјАШ, со тоа што мислам дека и апелот на градоначалникот, апелот на претседателот на кумановскиот ЦИјАШ и мој апел до граѓаните на град Куманово, сите заедно да ја чуваме својата околина, како би можело град Куманово да биде и уште поубаво, да има поголеми зелени површини и сѐ она што е наша интенција како јавно претпријатие да може со заедничко одржување да постигнеме уште поголеми резултати. Морам да нагласам дека неколку проекти на јавно претпријатие, пред сѐ за примарен отпад, селекција на примарен отпад, беа во застој поради разни политички ситуации, промена на влада, нема потпис министрите и така натаму. Мислам дека во понатамошниот период сѐ она што ни беше како дел од задача, ќе го, со активност на јавно претпријатие, ќе добиеме дозволи и мислам дека со неколку проекти јавно претпријатие во понатамошниот период ќе допринесе да заедно со граѓаните, со примарна селекција на отпад, намалување на отпадот, исто така и со, ќе направиме ден за, како што е и пракса во модерните европски држави, за изнесување на кабас отпад, односно на некомунален отпад, затоа што тоа ни е проблем во изнесување и депонирање на смет. И мислам дека со сите тие активности ќе допринесеме да заедно со граѓаните Куманово изгледа поубаво. Благодарам. Ајде, сака.